Radiovizija vi predstavuva Nokian Express, vtora sezona. Sreda od 21 do 22 časot. Radiovizija Nokian Express na kanal 77. Следите не на facebook.com/kanal77 и twitter.com/kanal77. Nokian Express, гледајте го на kanal77.mk/youtube. Добро вече, Македонија. Петки се рачиније тука повторно. Му направихме една мала пауза. Одразбирали причини. Конфликт на интереси е конфликт на интереси. За да избегнем инциденти, не? Зоран Маджиски е тука, Гега Столенаумов и нашиот гостин вечерва Владимир Милчин во студиото. Најголем екземплар за предавник во Македонија, може би пошироко. Се доживувате ли така? Ја можам само да се чувствувам горд што предавник ма не рекува тие кои всушност прво немаат ни една карактеристика на она што е обратно од предавника, тоа е патриот. Патриот значи да сакаш, а не да мразиш. За жал, кај нив препознавам само омраза. Ако почнеме да ги набројуваме, да набројуваме кој што направил за Република Македонија, тогаш мислам дека јас сам тежам повеќе од сите тоа што ми ги лепат етикетите и што ме прогласуваат за предавник. Подосна така, беше еден така влез. Јас можам само следново да го кажам на тема патриоти и предавници. Абсурдот отиде до бесконечност, до бескрајност, кога пред 20-тина дена која беа поплавите во Стајковци, значи абсурдот на тие поделби, одеше дури и до таму да се делат на волонтери и контраволонтери. Мислам дека Кикиновски го каже тоа за поплавите. Имаме термини смрт за предавниците, затвор за патриотите. Што е тоа патриот, патриотизам, национализам? За национализмот имаше една интересна реченица дека е прибежиште за нерани мајковци. Па Андриш, може да го цитирам, кога луѓето би знаеле колку малку паметни луѓе управуваат со светот, би умреле од страф. Или како беше она, дојде време кога паметните молчат, будалите проговоруваат или зборуваат, а фукарите се богатат. Овој влез краток, кој што треба да трае 3 минути, ќе го завршам со еден виц за баклавата. Некој отишол на Стали, на Голи оток, а на Голи оток се одело две слики, дали си за Тито или за Сталин. Тој се определил за Сталин, завршил на Голи оток, по превоспитувањето се вратил дома и влегол во сладкара. И му влегло тоа во подсвест да внимава кога станува збор за поделови и порачал една баклава. Тој што бил продавачот го прашал грчка или турска. Јаре баклава, дај ми шам, пита ја па шо ми текна сега. Имаме джингл, па се враќаме со воведот во темата и со продолжување на разговорот со Милчин. Ово шо беше батестоле? Вовед во воведот? Вовед во воведот. Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушате радио. Нешто еден добар вид слушнав Меркел. Во програма си, внимавај што ќе кажеш. За Меркел може да кажеш. Меркел и овај губела избори нешто и викнала експерти од Македонија и пратиле од најуспешните од најуспешната партија која што долго време е успешна на изборите и по изборите ја нема Меркел да се јави кај својот колега. Овој зачуден дига телефон фрау Меркел, вика, дали ви помогнавме доволно? Абе, не само што помогнавме, те препомогнавте, вика. Мојата партија е втора, вашата е прва. Еве е патриотски, односно предавнички се изирувам пост. Режимите во светот од секојаш ги манипулирале основните вградени човекови страхови. Страф од непознатото, од иднината, мора да произведат непријатели, надворешни или внатрешни, за да ја зголемат обштествената кохезија. А државата се наметнува дека ќе ги штити од народните предавници. Од глобализацијата, односно со глобализацијата и демократизацијата во Југоисточна Европа, исчезна надворешните непријатели, петата колона беше нели многу популярна,
Каде да бараме сега нови непријатели? Кај луѓе од паранешниот социјалистички систем, новинари, слуги на странски служби, соседни држави, граѓански организации. По детектирањето на непријателите, тие јавно ќе се покажат пред народот дека се уште не се истребени. Ако се решат внатрешните непријатели една за секојаш, што тогаш? Ке бараме ли нови непријатели во непознати космички сили? Патриотизмот ние не го разбираме. Нашата граѓанска ориентација е утопија. Ја се надевам дека не е утопија. А за патриотски постови е заложен Гега, поели? Да, во секој случај би само би сакал да со вас малку и да се подружам и да кажам и нешто друго што би требало да биде подсетување на една иницијатива која се спроведе во Канал 87, тоа е граѓанското новинарство, односно интеракцијата со слушателите за новостите, интересните настани случаи. Пишувајте и на имејл kanal87.com.mk или во инбокс на фанпејџот Радио мрежа Канал 87 или пак на Твитер акаунтот Канал 77 или едноставно со вртење на бесплатниот број 0880-222. Некој од нашата екипа ќе ве контактира и така тоа ќе го направиме како што треба. Но во секој случај, она што столе мислам дека би требало да го имаш на памет, дека нашите пријатели од Македонска Твитер зеница имаат поприлично така, патриотско она, што би се рекло, патриотско предавнички. Чувство за осет, што би се рекло. Филинг за осечај. Така да, например, многу се зборуваше и за тоа. Например, токму, само да го извлечам овој кој што ми беше некако фейворит, го викаат тоа. А го фейвнали? Па фейвнати ретвитане. Би сакал некогаш да превладее таква политичка опција што ќе престане да ги дели граѓаните на патриоти и предавници. Толку е така, онак, би се рекло, не многу духовит за твитерджите, бидејќи други да ги чувам за малу подосна. Тој не е патриотски, тој е неутрален, да. Јас мислам дека изобличувањето кај нас е дојдено до таа точка што се заборава дека патриотизмот е љубов кон татковината, а не љубов за режимот. Кај нас тоа се изедначи. Значи, ако си за режимот, тогаш си патриот. И точка. И после тоа веќе дискусија нема. Нема дискусија. Има само етикети, пцуење, омраза, валкање, стигматизирање и така натаму и така натаму. Петрит, ке албанците се извини што те гетоизира вака. Слични се ситуациите. Тука се гдомовци шарени, таму се балисти, контрабалисти, како се или? Не. Малко е поинаку сето тоа структурирано, иако е отприлика исто, ке подсетам на легендарната изјава. Ти си предавник и ке македонците и ке албанците? Види, јас сум католички муслиман, како да се зезам. Мислам, не е во суштина многу поинаку. Власта од Египет па Рим па се до денешни денови произведува предавници во наводници и тоа е една од најстарите игри или трикови од книгата заедно со на Дивиде Тимпера или Подели па владеј. И кај нас албанците, да речам, ние сме дел од ова општество и начинот на кој што се води политика во Македонија не е ексклузивитет на македонците, многу од тоа се применува, па дури и се надградува и проширува. Сепак, дискурсот не е до толку остар. Дали тоа може би лежи причината во културолошката матрица кај албанците, тежок збор ако изречеш јавно кон некого, не оди баш тоа така лесно. И затоа тој дискурс е поумерен, но на социјалните мрежи и на порталите гледаме дека тоа веќе и тие правила од моралот или од културолошката матрица веќе не важат. А сега во однос на ова што го зборуваме, дека патриоти предавници, нели странските сили, мрачни сили, странски служби, парите на Сорос и така натаму, голема завера на ЦИА и Ватикан, цел свет се удружил против малата и беспомошна Македонија, која што сепак успева да одолее. И јас имам неколку контрапрашања на овие кои што го произведуваат овој клеветнички и овој дури криминален дискурс, затоа што некој од тие објави се повици на насилство, негирање на холокауст или злосторство на човештво. Па ја имам прашања вака за публиката да ја прашаме, тоа е најбитно. Повели.
Дали е патриотизам трошење на пари на граѓаните на стиропор, бронза и гипс картон, додека инфраструктурата ни е во распад, и од каде тоа зима власта кредити, нели од клети од Запад? Дали е патриотски државата да ги троши туѓите пари, грантовите, безповратните пари на европските или американските плаќачи на данок за реновирање на училишта, градење инфраструктура, купување апарати за болници, обука на кадри, ама кога тие пари ги троши граѓанскиот сектор, тоа е предавство. И трето, сите овие години, со сите овие обвинувања, плукања, со цело судство, обвинителство и полиција во раце на еден цетар на моќ, на власта која што ги произведува овие обвинувања. До сега ниту еден процес не заврши на суд, напротив тоа што се откри се злоупотреби на странски пари во институциите и поради тоа Македонија не може да користи некои од европските фондови. Значи, тие луѓе не чинат нас пари. Гледам јас дека ќе мора да бидам и Тони Михајловски, и Братислав Димитров, и Мирка Вилиновска заедно. Ке треба... Че, ова се факти бате стоја? Не, стоја за оваа емисија. Се мониторира... Одлично. Ја имам еден многу добар пример за ова. Ја гледам овде фотографијата на Тодор Александров, нали? Убиениот председател на Централниот комитет на ВМРО. Да, меѓутоа, не знам дали го знаеш последниот додаток, а тоа е дека нели едни од нашите непријатели, односно непријатели на нашиве патриотчиња се масоните, беа набројувани дека тие работат против Македонија, па се во заговор со евреите и така натаму, и за Сорос се тврдеше дека бил масон и дека затоа е против Македонија. Е сега, тие исти патриотчиња, ако отворат малку и почнат читат, ќе видат дека Тодор Александров, во кого се колнат, во својот извештај во 1922 година, поднесен до до организацијата, до ВМРО, известува дека е постигнат голем успех, дека Централниот комитет го презел раководството со големата масонска ложа на Бугарија. Крај. Маќа? Вака, еве, баш дека го спомнат Тодор Александров, што излезе на социјалните мрежи. Македонското патриотско сдружение Тодор Александров и неговите членови реагираат во врска со текстот објавен во портал Плюс Инфо од господинот Владимир Милчин, насловен како против заборово тестамент на Александров. Имено, вели вака, ние членовите на МПЗ, Македонското патриотско сдружение Тодор Александров, се почувствувавме навредени и засегнати поради тоа што господин Милчин без факти не напаѓа нас и нашиот трибун Тодор Александров. Господине Милчин, ова е цитат, колку што ни е познато, вие по струка сте режисер по глума. Значи, вие не сте компетентни да зборувате за историја, а уште помалку за македонските херои, патриоти и револуционери кои се бореа за независна Македонија. Ве препорачуваме во иднина наместо да ги сквернавите, да ги славите и почитувате сите деци кои се бореа за независна Македонија. Ова е поздрав од македонското патриотско движење. Да, и јас имам поздрав до нив. Кога пишувам текстови, прво цитирам, а потоа коментирам и интерпретирам. Се што е таму напишано е и има огромен дел од текстовите се цитати. Цитати на она што го изјавувал или го пишувал Тодор Александров. Според тоа им препорачувам да читаат малце повеќе за својот трибун. Добро, ние ќе зборуваме во оваа емисија и за вината. Секако вината не е само на една страна. За да има проблем, мора да има 20. Како беше тоа? Да, оваа формулација многу ја сакам. Та е, на крај доведува до тоа да се изедначат крвникот и жртвата. Имаме некои интересни тези тука. Јас треков, ќе мора да бидам се заедно тука мора против предавниците. Немој сега, па те столе вака, одно предидаваш на публиката впечаток дека јас сум пристрасен. Не, не, тама работа. Намерно те правим пристрасен, за да имаме баланс. Како најлесно да препознаете предавник во Македонија? Ова се квиз прашањата. По фризурата, по облеката, по јавните настапи, по автомобилот што го вози или джипот, набројте, додадете две карактеристики според вас, плюс овие што ги набројивме ние. Како најлесно да препознаете предавник во Македонија? По изгледот, по имотот, по љубовта и посветеноста на лидерот и партијата, набројте, додадете две карактеристики според вас. Тука е една инверзија направена, да? Директор на Фондацијата Отворено обшество Сорос е Владе Милчин,
Владимир или, да, Владимир Милчин, Илија Димовски, Александар Пандов или Фани Карамфилова Пановска. Кој е најголем предавник, а кој најголемиот патриот во Македонија? Ова беше тема за анкетата што ја направи Евгенија Јанакиевска. Пред да ја слушнеме, да ги повикам слушателите на 397-707, 397-727-027-032 и на Facebook и на Twitter. Е, нека размислуваат на тема што мислат за Владимир Милчин и имаат ли прашања за него. Так, тоа најпрви на анкетата на Евгенија Јанакиевска. Ја би дополнил со уште неколку прашања. Пред некое време на протест во Нови Сад, новинарите што протестираа против нивното бркање од јавниот сервис на Војводина направија една трибина пред луѓето, пред протестите и се прашуваа меѓу себе што ви става во пијачка Сорос, како тоа се скока на програма по тренинзите и да ни откриете уште некои вакви вкусни детали за публиката наша се разбира. Ноќен експрес на канал 77. Кој луѓе за вас се патриоти, а кои се предавници? И знаа се, знаат сите луѓе кои се предавници, а кои се патриоти. Не треба многу анкети да се стварат за тоа. Тие се знаа што се предавници. Патриот, предавник и двете ме асоциираат на Груевски. Затоа што он е само прогласен патриот. Всушност е предавник со таа ситуација што сам ни ја нанесе во Македонија. Јас ми да викам луѓе и не луѓе, а патриоти се сите в Македонија што живеат во Македонија и што се надвора што си ја сакам. Патриоти се тие луѓе што мислат и прават добро за својата држава. И не само да кажуваат, туку всушност да направат, да покажат делата. И тоа е она да се биде добар патриот, да се пружи помош онаму и подобрување каде што треба. А оние денес кои се нарекуваат патриоти се всушност предавниците. Тоа е парадоксот и иронијата, што токму тие се предавниците кои се покажуваат дека секој знае какви патриоти, а всушност не прават многу околу тоа. Тој што си ја сака Македонија, ќе си ја сака Македонија. Тој што има омраза, ќе биде против Македонија. А со кои постапки се карактеризираат во однос на земјата? Самите се откриваат на некој начин, вака, мислам, не можеш да ги откриеш. Сите сме предавници на некој начин. А што мислите тие што се нарекуваат себе си патриоти, дали се навистина патриоти? Не, тоа нема врска. За да се докаже патриотизмот во Македонија, не значи дека треба да сечеме лева рака или не знам прст, па е, слушај, сега јас сум. Со дела, со зборење, со хуманост, многу фактори зависи за да докажеш нешто. А предавниците како се откриваат сами? А, тие предавници. Нема кон тебе ништо. Ем прави лошо, ем ужива во тоа. Патриоти се луѓе што прават буквално она што е добро, што и што е конструктивно за државата и за жителите кои што се во неа, така. Предавници се луѓе кои што се штетници, паразити, она што крадат, немаат некоја етичка, она морална вредност. Сериозно, уште ке се делиме на патриоти и на предавници? Не постојат предавници како група на луѓе кои што заговараат тајно против државата, тоа мислам дека е чиста пропаганда на одредени политичари кои што имаат националистичка агенда, кои што на тој начин ги го придобиваат својот електорат, така што ќе им викаат дека другите се предавници, дека сакаат да ја продадат државата и слично. Дека постојат патриоти, постојат, тоа се оние луѓе кои што сметаат дека нивната земја е најдобра, дека нивниот јазик е најдобар и дека треба да се збори на секаде, што според мене во време на глобализација е тотална глупост. А постојат ли патриоти кои се предавници? Па историјата го покажува дека и дека го постојат. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигнал за снимање, потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Вкусен и единствен оброк, готов за само 5 минути. Супи од Макс Струмица. Супи со полн вкус. Се зборува дека првата тура била од куќата. Крали Марко, верни на традицијата и квалитетот од 1924 година. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727.
SMS контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажите го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Назад во студиото. Анкетата е слушна, имате ли коментар? Мислам дека доста разуми беа луѓето. Многу добро знаат што е тоа патриотизам, го препознава. Ама тоа не се случува на избори. Па, јас мислам, не знам дали тоа ќе се случи на избори. Меѓутоа, забележувам позитивна промена во последниве години. Мислам дека луѓето помалку веруваат на кампањите, покажуваат поголема отпорност према режимската пропаганда, прават разлика меѓу она што им се зборува и она што им се случува, гледаат разликата меѓу зборовите и паролите и реалноста, така што денес е многу потешко да се перем умот на просечниот граѓанин. Мислам дека имаме напредок и дека треба да бидеме оптимисти. Морам да кажам дека беа поканети најмалку 7-8 луѓе да бидат гости вечера заедно со Милчи. Мирка Велиновска, Владко Ѓорчев, Антонио Милошовски, Братислав Димитров, Дарко Јанацки, Тони Михајловски, Илија Димовски. Елитата на патриоти. Александар Пантов прифати телефонски. Ке се вклучи, значи беше надвор од Скопје, заради тоа се договоривме на овој начин, подосна да го вклучиме и да разговара со Милчин. А на телефон ли е веќе? Веќе на телефон. Слушате. Не, подосна. Прво да го слушаме. Слушател имаме некој. Имаме слушател. Да. Слушател, па да го вклучиме публиката се кој слушателот има предност. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Темата беше за кредитите, за долговите ли, така? Како? Велам, темата на Нокиниот експрес е за кредитите, за долговите на Влад. Не, за патриотите и за предавниците. Со патриоти и предавници сега. Па, прашањето што го видов на Твитер беше како власта позајмува пари од предавничкиот Запад, така? Така. Бидејќи Запад е предавнички, слушаме цело време. Особено на медиумите, на луѓето, новинарите, кои што се блиски до власта. А од ваму парите за кредити стигаат од Запад. Гледате вие некоја логика во тоа? Па вака, значи, ако споредиме во минатото, Македонија послабо добиваше кредити. Тоа е логично, затоа што порано беа изгубени многу работни места, беа затворени многу фабрики, фактички економијата застана. Сега пак имаме еден обратен процес, значи се отворат работни места, има нови инвестиции, така да логично е, значи секоја банка ви му дала кредит на некој кредитоспособен, него ли на некредитоспособен. Поентата е дека добро оди економијата и може да ги враќа парите. Но еве, ставете се во чевлите на некој човек кој што вели дека Западот ни мисли лошо. Би зеле ли вие пари од некој што ви мисли лошо? Па ако видите, ако ја решава, ако тоа го решава проблемот на невработеност, значи јас би склучил и со ѓаволот лично договор само да го решам тој проблем. Така. Јас согласувам со тоа. Ако пари дава, не е битно дали не за тоа. Битно е себичен да бидеш да ги искористиш. Ова просто ме предизвикува да подсетам дека првиот кредит на независна Македонија и го даде црниот ѓавол Джордж Сорос. 25 милиони евра, не, марки. 30 милиони долари. Извинувам, ако може малце историски осврт на долговите да нафрлам, ако ми дозволите. Само една минута имате, затоа што не гази времето, малку време имам, а има и други слушатели што ќе сакаат да се вклучат. Добро. Значи, секој пат сме горе-долу во некаков си долг. И во СФРЈ од 78 година, значи, подигнати се 8 милиарди долари, кои во денешни пари би изнесувале многу, некои си таму 4 милиарди евра, са која во 90 година, значи, Македонија, стана независна. Наследивме 2,2 милиарди
долари. Тоа е негде номинално така, а релативно е од 45 до 50% од бруто домашен производ. Во 2006 година бруто домашниот производ беше 4,5 милиарди евра, мислам, на Македонија, а долгот негде беше околу 2, измеѓу 2 и 2,5 милиарди евра. Не знам, да не е малко 4 милиарди. Сега колку е бруто домашниот? Сега е 9. Сега е 9 милиарди бруто обществениот производ, а долгот е негде околу 4,5 милиарди евра. Значи, горе-долу, релативно гледано по обществен производ, цело време е ист долгот. Значи, сакате да кажете, ако 2006, за 10 години, за дури 60% е пораснат бруто домашниот производ од 4 милиарди евра на 9 милиарди евра? Ке отворите во статистиката и официалната... Само ве прашувам. Тоа е историски успех, јас. Добро, чувам како пиар стратезите на власта го пропуштиле овој. За јувањето имавте доволно време. Зоран Илиев, јас да бидам малку патриот, ама овака ми е локал патриотизам. Вака виката, Зоран Илиев, победник Маквест. Погодена ви темата на песната. Штипјанец. Да, Ангели и демони. Добровече, слушател, би го замолил да биде краток. Има ли прашање за Милчин? Мислење за Милчин?
Или одговор на нашите прашања. Како најлесно да препознаете патриот, како најлесно да препознаете предавник? Повелете. Ало? Да, повелете. Ве слушам, повелете. Ало? Да, да, во програма сте, повелете. Да, добро вечер. Добро вечер. Се слушаме, така? Да, да. Имате прашање за нашиот гостин, може би коментар на темата, може би одговор на прашањето како изгледа, личи еден патриот, еден предавник? Па, вака се, да ви кажам веднаш дека, не знам се колко, најверојатно има врска со темата што имате вечерава. Мене лично ми смета, не знам, ова користење на ВМРО. Дали е тоа ВМРО, ДПМН, ВМРО, Народна партија, ВМРО, Татковинска и така натаму, мислам дека се скрнави тоа име. Тоа не е само лична своина моментално на ВМРО ДПМН, тоа е општо, мислам, на сите граѓани на кои живеат во ова држава. Често пати се случува и некоја прослава денот на Илин ден така натаму, да излези премиерот, пример во конкретниот случај, и да ги критикува станатите партии, пример СДС, меѓутоа да не забораваме дека и СДС и сите граѓани на држава се има големо значење во МРО да помаме. Во МРО, се извинувам. Слушате? Имате ли прашање, мислење за Милчин? Што мислите? Прашањето ми е, мислам дека со закон тоа да се забрани користење на ВМРО, да се останат останатите зидавки. Останатите букви. Има да, такви примери, например, во Србија, радикалите се, наследници на на најизвиканиот нивни лидер. Така да, од една страна да видите застануваат сите они кои го носат ВМРО, на буквите ВМРО, остануваат како, што знам, како херои, останатите другите како предавници. Ага, вие тука гледате избор на таа подела. Благодарам за увањето. Историски, како да многу повеќе сме се убивале меѓусебно, колку што сме елиминирале на дворешни пријатели, кои не окупирале и сме се бореле против нив за да се ослободиме. Зошто тоа проклество и ден денес ни се случува, ни се повторува. Сите што се сликаа со шампањско на бината беа против референдумот за независност. Тоа беше свадбарска веслеба и мене сега ми е големо задоволство што не бев таму со таа дружина. Јас таму не припаѓам. Да го слушаме првиот дел од видео интервјуто со Стојан Андов. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Не сме ние исключени за тоа. Сега ќе беа обрена речевици и градоќачевици колку нека 80 години поделим. Во Угарија исто имаше слични поделби. Проруска Франција, Телерна фракција и Прозападна фракција. И то тешки, но дори и во Грција имаше поделби. Чудо е тоа за нас што се случува на 21 век. И тоа без некоја основа, без некоја, без некој темел во реалниот живот. Тоа е една голема манипулација на луѓе кои по секоја цена сакаат да дојдат на власт. Па се користат со такви инсинуации и такви форсирани на поделби, што фактички после не доаѓа до поделби. Само не така како тие не кажуваат, току што се спротивно од тоа што го тие намеравале да го докажат. Сакале ли нече ли овие што викам нека се патриоти, тие стануват предавници за тоа што предизвикуват подел, која реално нема основа. Предизвика поделба на предавници и патриоти. Тие се патриоти, а тие овие другите што не се сонит, сите се предавници. Нито еден факт не наведуват зашто се тие предавници. И смеят сорот дало пари, вака било, па името го продале, знаме да го продале, оно се се тоа најобични глупости. Ако се земе, да речеме, јас добро знам, односите со Грција како оде. Односите со Грција уште од 91 година. И тоа таа жичка на патриотизм кај некој од ВМРО што беше
одеше со својата политика во корист на Грција, која тогаш не сакаше да постои Македонија како држава. Грција сакаше да го одложи што може подолго, значи од тие обединетите нации, и наоѓа тогаш сакаше да го одложи што подолго за да биде приемот во обединетите нации, заради тоа што ше сме биле примени со референцата и така натаму. Во многоденешен, цело време он кривува некој за референцата, а се служи со неја. За основа на времето спогодба која ја негира, само како предпринавнешки акт, за основа на времето спогодба поди се тужба до Джерарето суд во Хаг. И ако се паметни треба да излечат што е најкорисно од таа нивна тужба што произлезе. Од тужбата е најкорисно дека таа меѓународна спогодба е таа времена спогодба е клучен акт што ги уредил односите меѓу Македонија и Грција. И дека без тоа фактички ќе следувале и до денес блокади како што ги наметна онаа 94 година по Пендрев. Така да, ако се гледа од реалните ефекти, сите тие застапници на патриотизмот се фактички предавници, ако не се свесни за тоа. Действуват против интересите на Македонија и на македонскиот народ. И ведовете поштени на тие патриоти предавници, референдумот тоа, во обвестувавте ми на пати, може ли сега пак, или на патриоти, не се ги ни мониторират, то нема да стара толкова. Па че имат, тоа е многу чудно, што им измислим. Но тоа не е да па види се, јас во Грција отидов не на 8, туку на 9. Да, ма, е сега, на 9. Првата ми полација е дека јас ќе избегал од референдумот, тоа да иди отиш нешто друго. Кога дека, референдумот, ако тој ги од постапката за донесување одлука, па до спроведувањето, јас бев консистентно цврс, референдум мора да има. Кога ја гледамо разликата, кои се на бината, па тие сите беа против референдум. Тоа што беше шотање, да, тоа беше некоја слање, некоја сватбарска работа, ама тие беа во постапката за донесување одлука за референдум е против. И Лјупчо Здрајевот беше против. И Клюзеј беше против, Клюзеј предлагаше да донесме одлука за раздружување. Па дали мајката разпорат овде војската и така натаму, не че би останеше ништо од Македонија. Ново беше таму и ништо така Блаженистовски. Тие сите беа против референдум да имамо. А таму се исто поја. И сега ми дори ми е задоволство што нас убил таму таа дружина, не треба да ја не припадим. Ноќен експрес на канал 77. Е, го слушнавте, Андов има коментар на Фейсбук за неговото интервју. Давид Весков, па Андов ли најде да збори, кој тоа време беше во Солун? Маджо, има ли нешто друго на Фейсбук, коментар на интервју? Па да, Може како земја вака така песната вика. Да, имаше и малку повеќе од дело на коментарите за тоа што баш би требало да се кажува дека во тоа време бил во Солун и дека не би требало да зборува за оваа работа. А од Тараса отишов на Солун или вака по собствено находжење? Пешки ја преминал границата, не ја преминал? Како? Не ни кажува. На јахта некоја? На овој така наречен. Кучица на мору? Добро, во секој случај дека ги има овие делови, само да соберем уште некој, па ќе ги споделиме заедно комплет од по видеото што е на Facebook постирано, затоа што ако веќе најавата беше така да со Стојан Андов, дека после толку години се уверив дека биле во право. За жал и нивните наследници не испуштија приликата да ја окупираат Македонија и уште еднаш да им се осветат на националистите. Господине Милчин, послушнавте Андов, тој вели... Не, ја не го слушнав Андов, за жал. Така да ќе мора да повторите што кажал. Така. Еве,
во најавата. Немаше во слушалките чистам. Го прашав и вие сте во предавниците, не сте биле на бина. Тој каже, па мило ми е, затоа што на таа бина сите беа против референдумот, беа за носење на уредби за раздружување, со кој што Македонија, кој знам дали ке постоеше, тоа беше неговиот одговор. И уште еден дел интересен каже. Добро, само секунда. Да. Мислам дека мора да се научиме да бидеме прецизни. Стојан Андов, кога рекол сите, изгледа заборавил дека таму и покојниот председател Киро Глигоров, колку што се сеќавам, жестоко се бореше за референдум. Не да се носи одлука во собранието, како да, хрватите. Да, именно зашто спорот тогаш бил во тоа. Одлука на собрание или референдум, што има поголема тежина и што ќе биде признаено во светот. Значи, имаме во нашата политичка култура нешто што е сериозен проблем. Подзабораваме, односно забораваме дека има и други кои знаеле што треба да прават. Така. Значи, не можеме да кажеме дека сите на таа сцена биле така и така. Дали ова селективна поголем дел од меморија, селективна меморија е сега свеж феномен, од кога детектирате дека ова веќе почнува да преовладува со јавност? Не мислам дека е тоа сосем нов феномен, мислам дека е тоа постар феномен, меѓутоа интересно е дека станува се почест и станува се погруб. Просто би рекол дека тие што функционираат по принципот на селективна меморија во која само тие се исправни, а сите други се грешни, нели? Дека тие сметаат на тоа дека се помалку се чита, дека се помалку се аргументира, се помалку се докажува нешто со некакви напишани документи, се завршува на нешто што србите го викаат рекла казала. Јас чув, се случи овака, и најчесто нема трето лице присутно. Нема некој кој е, да речеме, непристрасен, кој ќе потврди или ќе поубие. И затоа ние мора да се враќаме на некакви изворни документи. Да, тоа е факт. Во собранието се водат спорови за тоа дали собранието или граѓаните треба да... Тоа е точно. Кратко само да додам уште нешто, Андов, што го кажа. И СДСМ има одреена вина затоа што и он правеше подлоби, но не на предавници и патриоти, он како да му даде упаство на политичкиот противник, кое што упаство успешно го искористи, го усоврши подосна. Да, ова на пример е исто едно тврдење кое би барало аргументирање. Не, само да завршам. СДСМ не делеше на државотворни и неспособни и недораснати за власт. Демека, они се од Господ дадени за да владеат. ВМРО сега на патриоти и предавници. Па имаше и други, бугарофили, палетоци, пушташе СДСМ. Тука тој првобитен греф. Добро, имаше тогаш и една друга погледа. Стратегија да се подели политичкиот противник. Нели, од ВМРО ДПМН произлегува мал милион ВМРОа. Таа стратегија подочна е употреби првиот премиер на ВМРО, Љупчо Георгиевски, кој што, нели, создаде милион поделби во демократска алтернатива. Така. Но од тој тип на стратегија веќе не гледаме толку многу. Иако ете и поделбата во опозицијата, тие стратегии се потипични за тајни служби од колку за политички партии. Мислам дека ако некој сериозно сака се занимава со тоа, треба да тргне по таа трага. Да. Реклами, па се враќаме со телефонскиот гостин Александар Пандов и разговор со гостинот во студио Владимир Милчев. Гледајте не на канал 77.мк / Нукен експрес. Разбуди ја енергијата во себе. Peugeot 208 за само 100 евра месечно. Peugeot.мк. Радиовизија ви представува Нокен експрес, втора сезона. Секоја среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Нокен експрес на канал 77. Среда, 21 часот на канал 77. Слушајте и гледајте радио.
Pampers je nagradova vaša za lojalnost. Sukupeni proizvodi od Pampers dobivate vridni podaroci za njega i higijena na vašite najmili na domaša adresa. Proverite ги услугите во најблискиот маркет. Pampers. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушајте радио. Назад во ноќниот експрес со нас на телефонска линија Александар Пандов. Добро вечер. Вечер. Пандов, кој е, има ли тука патриот некој во ова студио, или? Па, предпоставувам дека има. Предпоставувам дека има се јас. Лично не ги познавам, односно лично не познавам никој од вас. Не знам оно колку што сум ве слушал, сум имал можност да ве слушам или да ве гледам. Ние смислам дека се имаме запознаено во ресторанот на Тони Михајловски во Стара Чарша. Така е, така е, така е. Така, значи сепак се познаваме лично. Така е, конкретно господинот Милчин, знам многу за него, токму преку Тони Михајловски, затоа што мене Тони Михајловски ми е исклучително добар другар, брат, да можам слободно да речам, јас сум кум на него и тој во со Столе кога се договаравме околу емисијата му го посочив дека јас имам прекрасни зборови слушнато и како такво мислење за вас како режисер, како уметник во тој дел јас имам само во суперлатив слушано за вас, а најмногу од Тони Михајловски токму од него. Значи немаме проблем. Вие сега во студиото сте во друга функција, вие не сте во студиото како режисер господино Владе Милчин, туку како човек кој што долги години е застапен во македонската јавност преку управување на фондацијата Отворено обштество или кај нас позната како фондација Сорос. Имаме едно прашање, квиз. Како најлесно да препознаеш предавник? По фризурата, по джипот, по колата што ја вози? Кои се карактеристиките? Не би можело тоа така да се каже. Јас би се надоврзал на тоа што претходно го зборуваше господинот Милчин или пак што го зборуваше господинот Андо. А подоцна ви ќе ви кажам и што подразбирам под патриот. По предавник, еве да се вратиме, емисијава е со оваа тема, затоа што утре имаме 25 години од независна Република Македонија. Е, сега, ако се вратиме на назад во таа 91 година, ние се сеќаваме дека на почетокот на конститутивната седница на собранието, долги часови се расправаа пратениците. Едните беа дека треба химната само на Република Македонија да свири или да се пее, не знам дали имаше хор, не можам да се сетам, а имаше друга група на луѓе, кој што инсистира на тоа дека и Словени треба да се пее. Исто така, постоеше една група на луѓе кои што велеа дека само сликата на Госе Делчев треба да биде над спикерот на собранието. Друга група на пратеници инсистира на тоа дека мора да стои сликата на Јосип Бројз Тито. Сега, од тука почуваме ние. Не можеме а Тодор Александров никаде? Молам? А Тодор Александров никаде? Не, а Тодор Александров е во ниту опција во време и не можеме да овие се луѓе, знаете во што е разликата. Што Денко Малевски јас се сеќавам. Јас не сум бил жив учесник тогаш, активен учесник во политиката, но сум гласал и сум бил ете партиски активен, но на многу ниско ниво. Но Денко Малевски од позиција на министер за надворешни работи на Република Македонија во тоа време говореше дека Македонија не може да обстане како независна држава. И тоа гласно го артикулираше, а беше министер за надворешни работи. Истиот тој сега Денко Малевски, значи активен е, не зборуваме за некој човек од минатото како Тодор Александров, тој човек сега говори повторно како, значи тотален промашај на политика која што е водел во тоа време, не знал за функцијата која што му била доделена, а сега соли памет и понатака. Добро, дали би прифатиле покана, да речеме, од канал 77, да седнете со Денко Малевски да ги расправите ви работи?
за 91-а, 2-а година, ја говорам, па, кога он беше министр за надворешни работи. Да, имаме во тоа време, гинеа македонци, под македонци подразбираме се каква националност и вероисповед, гинеа прв што загине и така почна војната, ја памтиме по нашиот каванаршенец, Сашко Кешовски. Гинеа дечки и дечки наши, 20, 30, 50, не знам колку загинаа на фронтови по Југославија. Министерот тогашен за одбрана Ристо Дамјановски говореше дека мораме да ги праќаме како се вика војниците македонци да гинат на тие фронтови заради неговата функција во ЈНА. Од друга страна постоја како министерот Јордан Мјаков, кој што не можам да тврдам не се докажа тоа дека загина ради тие документи кои што успеа тогаш со специјалната единица да ги земе од министерството за одбрана и тие војници да не одат. Добре, јас си имам едно прашање, баш врзано со предавниците и патриотите. Ако не се лажам, Љубе Бошковски беше еден од најпатриотите. Он беше брат Љубе. Вие и ти, мојот некогашен студент Тони Пајловски, бевте со него. Не. Потоа, наеднаш истиот тој брат Љубе Бошковски стана сестра Љубе, па стана предавник од херој. Така, објаснете ми ги тие операции кои одат од еден во друг дзид. Од една крајност во друга крајност. Мислам, е тоа трагедија. Повелете, па. Но секој еден човек ти одговара пред самиот себе, пред Господ, пред своите сограѓани, ако е јавна, на јавна функција за своите дела, што ги правил. Јас ќе ви кажам дека со најголема гордост, еве, ќе го, да го тргнем на страна Љубе Бошковски, но истиот период е истиот пример. За мене бил брат и мој генерал, господинот Горан Стојков. Подосна, јас сум изгубил контакт со тој човек. Сега, господинот, за мене секогаш генерал Стојков, е во затвор. Јас го памтам она... Оној период со него кога сум функционирал и кога тој човек знам дека прв видел на линија на фронт и бил спремен да го даде свој живот за Република Македонија. Подосна што правил? Правил. Тоа си е секој ден човек од нас знае што правил во одредени периоди од животот. Е сега, дали јас сум функционирал со Стојков или со Бошковски во подоцнежниот период, тоа не е така и не можете да ми го припишувате дека јас со него. Но, едно ново прашање, едили подоба. 2016 година, јас само што ова сакам да ви го кажам. Да. 2016 година, и тоа е еден од слушате од анкетираните ви го кажа. За мене најголем патриот е сега тој човек кој што ќе направи програма и ќе намали колку може, што побрзо ќе се намали вработеност. Јас сум се уште се доживувам како релативно млад човек и знам дека е тоа најгорливото прашање во Република Македонија. Сето останато е на пето, на шесто, на десето место. Оној човек кој што се бори да донесе капитал странски, да вработи 10 луѓе, да вработи 100, да вработи 1000 луѓе, јас во една емисија, тоа и сега е веќе вас ке го повторам, тој треба да донесеме ордени, 1000 луѓе кои што ќе успее да донесе, да вработи некој орден треба да му даде Република Македонија. Тие се патриотите на денешно време, во 2016. Пред 25 години биле други. А за господинот Зарачиник, во периодот на Тодор Александров, трети биле стандардите што е патриотизам. Тоа не можеме да го мериме сега и во тоа време. Пандов, благодарам. Во секој време, с друг пат, покана и Милчин расположен. Да, денеска не можеше, беше надворот Скопје. Столе, јас бетив и на следна прилика, само ќе се случи на малце порано, ќе ми ја најавиш, јас секако дека ќе дојдам со било кој гостин и секако и со господинот Милчин, кој што ја пак постано ќе кажам, гледам во него два лика, еден кој што супте го ценам, другиот можеме во некоја светна емисија. Благодарам на ова, ти ова е многу интересна подметачина. Не е подметачина, не. Дека се искажува почит кон човек кој всушност има две лица. Не е така. Не. Јас добро. Јас се надевам дека ќе го одржите ветување во и дека ќе се видиме една рака очи во очи. Не само во кафеаната некогаш на Тони Михайловски. Така е, секако ќе седнеме секако. Благодарам. Јас гледам дека на крајот младите ќе се земат, Петри.
Младите се ли останува? Реклами. Се враќаме веднаш по тоа во ноќниот експрес. Ноќен експрес на канал 77. Хотел Еми е новата струмичка локација за состанок, веселба или релаксација. Хотел Еми нуди модерно примени соби, апартмани и два луксузно дизајнирани ресторани за свадби и секако вид свечености. Hotelemi.com за нови спомени. Земјоделска механизација Евростил Битола. Брз и достапен начин на квалитетно земјоделство. Трактори од непознатите брендови Ландини и Махиндра. Приклучна земјоделска механизација. Опрема за млекарство, шумарство и градинарство. Систем за наводнување капка по капка. Евростил Битола. Секогаш на страната на земјоделците. 047-233-100. Evrostil.com.mk. Зидо е природна, нерафинирана и едноставна храна, богата со природни масти за луѓе со осознаена култура на исхрана. Зидо не содржи конзерванси, хидрогенизирани масти и никакви животински состојки. Зидо. targetmk.com. Дами и господа, LED Light ви го представува VTEC. Докажан премиум бренд во осветлувањето. Запознаете ја модерната страна на светлоста. Мека, а силна. LED технологија, која малку троши. VTEC свети како сонце, а троши како свеќа. LEDLight.mk. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Господин Милчин, правите поделби, ја се вратим пак на Антов, тие манипулации со поделби ги правеше и со СМ. Бугаров и летоци се фрла, бугараши, непрокопсени за власт, од Господ дадени државотворници, државотворци. Не кажува предавници патриоти, но користеа поделби. Зборуваме за политички инженери. Добро. И... Што значи тоа? Дека сега треба да ја тераме работата до крај? Не значи тоа да ништо. Да трае тоа вечно? Значи, ниту СДСМ, ниту било која друга партија, која, на која навистина е важно што се случува со оваа држава и незините граѓани, не смее да го прави тоа. Се разбира, да не бидеме наивни. Има се уште инсталации во оваа држава. Ја затоа спомнав пред малку. Тоа е нешто што во што повеќе можам да видам прсти на тајните служби отколку на политичките партии. Не важи тоа само за СДСМ, важи тоа и за ВМРО, ДПМН. Еден ден, доколку на вистина имаме тражувачи кои ќе се занимаваат со тоа, мислам дека ќе ни стане јасно дека илузија била дека со самото прогласување на независноста, наеднаш ќе дојде рајот, се ќе биде убаво, ќе живееме пристојно и така натаму и така натаму. И внатре во партиите имаше поделби. Се кавате на говорот во парламентот на урбани сејаци како беа? Ма јас се... Рурални типови и тие што читаат и тие што не читаат. На секакви етикети, на тема, на... Зборуваме за интелектуалците со кои никогаш човек не може да се разбере, не може да им верува и така натаму и така натаму. Мислам, ама тоа е нешто што, како би рекол, политичката култура со која ние стартувавме, како независна држава, не беше кој знае колку висока, да не си играме играчки. Ким Мехмети, добро вечер. Ме слушате ли? Да. Каква е состојбата во албанскиот табор, така да кажеме? Знаете што, јас за жал не слушнав ништо. Не може патриоти и предавници е темата. Молам? Патриоти и предавници. Да. Видете, јас во целината, ова држава не е проблематично тоа колку има патриоти и предавници. Туку не сеќате во тоа што има државници кои што државниот интерес го изедначува со партискиот, а народниот интерес го изедначува со забочината на својот джеп. И не завршува според мене приказната тука. И ние најлесно тука за да се прикривиме себе си и ги обвинуваме политичарите за се.
Но јас мислам дека несреќата што ни се случи на сите, што ние под предавници и патриоти и останатите елити, само ја заскриваат својата корумпираност. И несреќата на ова држава не е во тоа што има корумпирани политичари, криминалци политичари, што на некој начин сите слоеви на ова друштво, што се солбови над кои обстанува ова општество, се корумпирани. Ајде да речам, дури и ние што ги нападјаме политичарите као такви, понекогаш тоа го правиме само за да не се види и нашето вистинско лице. Па вие видите како сме се построиле. Остајте етнички, но ние партиски веќе така добро сме построени, што кај нас важи правилото дека не е лопов тој од мојата партија што ги краде другите и ми дава мене. Туку само тој од противната, од противничката партија, што ме краде мене и им дели на своите. И се додека така размислуваме, кај нас се множат патриоти и предавници, но со тоа што границата никога нема да биде јасна. Што е да бидеш патриота, што е да бидеш предавник? Може ли некој во Македонија да ми одговори што е патриот македонец или што е патриот албанец? Никој. Оти тоа се е нешто што се продава на политичката тезга. Оти патриотизмот во суштина не е негативен. Било напротив, тој е позитивен. Дури е етничкиот. Но се додека не гази на другиот етнитет, се додека не подразбира омраза, не подразбира исклучување на другиот. Господин Мехмети, да ве прашам, јас изнесов тука една теза дека не е толку резка поделбата во албанското општество, но дека станува се посилна и дека и кај албанците почнува жустро да живее тој дискурс на патриоти и предавници. Колку вие го чувствувате тоа? Знаете што, како први дискурс од патриоти и предавници, најприсутен е тоа што се настојува да се закрие нешто што е подлабоко од ова. Например, јас очекувам дека сега тој ќе почне да ни продава патриотизам, и треба да го закрие некако криминалот. И најлесно, не рекле джабе, знаете што, некоја што не лази од патриотизам е прибежиште за најслабите, за тие што немат, ако сакате, немат ни личен амблем, ни лична физиономија, и најлесно е вие ќе го ставите пред себе двоглавиот орел и ќе се заштитите со тоа. Дали поминува тоа во јавноста веќе? Видете, јас мислам дека тоа повеќе не поминува, но има и нешто друго што мене... Јас сум рекол јавно дека Македонија ќе обстане као држава која ќе почнеме ние квалитетот да го означува. Но мислам дека Македонија се уште се вратат во 90-те години кога мултиетничността подразбира, кога албанецот оди во македонска партија, но некоја македонецот доаѓа во албанска партија, условно речено. И така да, тука има многу дефекти во сваќањето на тоа што значи мултиетничност и што значи граѓански концепт. Оти граѓански концепт не е тој која големиот брат, која малиот чувства почесен, која го прима дома големиот брат, а која никош обратното не се случува. И така, благодарам, благодарам. Ким Мехмети беше во вечерашното издание на Ноќен експрес, гостин по телефон. Господин Милчин, имаме уште 5-6 минути, ја превршуваме некои конкретни, директни прашања. Викиликс против вас во последно време изнесе евидентни докази дека сте работели за промена на власта. Против Сорос. Јас не сум видел дека Викиликс изнесол докази или аргументи дека фондацијата во Македонија работи за Србија, за како работи. А тоа поим немам. Тоа навистина поим немам, иако обвинувањата за тоа дека Сорос фондациите работеле против властите се стари од почетокот на 90-тите. Така што стварно не знам што случувало во Србија. Добро, парите од Сорос се добри, кога ги тоа што го збореше Петрик на почетокот. Зошто непријателот да земаш пари, ако е непријател? Беа добри тие кредитите, беше добра печатницата во Кочени, со која што се печатија после, во која што се печатија Фокус дневник. Мислам, тоа се веќе објаснети, зборувани работи милион пати до се.
Не, меѓутоа, мислам дека има една битна, една друга работа. Ова ми покажува всушност еден сериозен дефект кој кај нас во Македонија се разви. Не е проблемот на користење на парите што ти овозможуваат вестници, овозможуваат лекови и така натаму. Другот, што тие поддржуваат плурализам на мислењата во едно општество кое без тоа не може да биде отворено општество. Добро, да бидам конкретен. И поддржуваат индивидуи. Институтот, фондацијата, даде грант да. На Латас, на Миленко. Да. Нема да работат заради, односно, во програмите нивни да има содржини кои што се различни. Јас колку знам, веќе за пари, за финансирање. Знам, ТВ Сител има добиено грант од фондацијата. Тоа ништо не променило. Така што идејата, всушност, дека тие што ќе добијат помош, веднаш ќе станат адвокати на демократијата. На Соросовите идеи за отвореното општество, плурализмот и демократијата, таа е, мислам, исклучително поедноставена и лаже. Баджо? Да, би сакал да се вклучам во целата работа со моите драги пријатели од македонска твитер зеница, кои вели вака еден твит. Поделбата во Македонија, ваши и наши, патриоти и предавници, мрачни сили и джедеи. Сите возат джипови, патриоти и предавници, и Заев вместо тендери, и Вона, и фамилијата. И твитот на Бисера, веројатно за оне делот каде што имавме видео интервју со Андов. Сите моми не чинат, само нашата мара најарна. Ма дај. Мелчин, вистина е дека на тие средби со странците било кажано на невладиниот сектор, после сите критики до политичарите и од власта, и од опозицијата, зашто политички не се активирате да учествувате на избори, како пример ви била посочена Украина, Украинската рада, каде што над 30% од партнерите биле од невладиниот сектор. Молам? Кога биле овие средби? Па кога доаеше Хан предпоследниот пат? Ја не можам да кажам ни дали е вистина или дали не е, бидејќи не сум бил на тие средби. Прво, јас сум пензиониран директор на фондацијата. Спорвам за невладиниот. Од 30 јуни минатата година, 2015-та, а господинот Хан не го познавам воопшто, никош не сум бил на средба со него. Така што не можам да ви кажам ни да, ни не. Но добро, ете, тезата е интересна. Дали граѓанскиот сектор треба да се вклучи директно во политиката? Бидејќи предавник вака, предавник онака. Актуелна е сега шарената револуција. Има тие што ќе прифатат да бидат предавници, ќе продадат идејата за... Прво, тука има методолошкиот проблем е граѓанскиот сектор. Граѓанскиот сектор всушност е многу лоша формулација, затоа што тоа е нешто што е многу различно. И значи нема се вклучи граѓанскиот сектор, ако се вклучи, ќе се вклучат некои индивидуи со имиња и презимиња. Граѓанскиот сектор не е политичка партија во која постои раководство и сега тоа раководство вика, значи не е хомогена... сега ќе се вклучите или нема да се вклучите. Ја мислам дека се работи за понуди на индивидуи и прифаќање или одбивање на индивидуи. Ќе ви дам пример, да. Ќе ви дам пример. Да. И со тоа се манипулира. Симона Спировска се спомнува како едно од имињата на оние кои ќе се најдат на кандидатска листа на СДСМ. Никој не забележува дека Симона Спировска упорно повторува дека таа не е заинтересирана за тоа, дека тоа не е нејзина определба. Ја го знам тоа бидејќи Симона Спировска ми била студентка. Вие се согласувате да прифатат пратенички места представници наше. Ја можам да се согласувам дали Петрица Рачини би е добар кандидат или некој XY. Немам никаков генерален став за тоа дали да или не, односно не, само во случај Петрица Рачини пред 3 месеци јавно да изјавил, да ни кажал дека тој нема никакви амбиции, а прифатил да биде кандидат. Појави. Тоа е тоа. Асоцијаци. Тука е проблемот. Асоцијаци. На што ве асоцира зборот Заев? Или презимето Заев? Името Зоран? Името Зоран многу често, не ми значи ништо. А Заев? Заев
Заев. Гледам дека некои користат, го префрлаат тоа во Зајко, па пишуваат по Тараби и така натаму. Се согласувате со сето тоа што го прави? Или, поточно да кажам, не, затоа што многу често знаете да се конфронтирате со ставови, особено која беа преговорите, да? Што ги водеше опозицијата со ВМРО-ДПМНЕ? Па, ја знам само едно, дека своите ставови ги искажувам без оглед на тоа кој нешто презема или нешто кажува. Се до моментот, додека некој не се обиде да ми забрани, да ме замолчи, се до тој момент сметам дека тој човек во основа е демократ. Во момент кога ќе ми се закани, во моментот кога ќе ми испрати псујачи, кои ќе ме следат по улица и ќе извикуваат по мене и така натаму, јасно е дека имам работа со фашиста, не со демократ. Бранко е на што ме асоцира? Бранко е? Поим немам. Доста е, не? Бранко е, доста е. Имаше Бранко е, акција, три точки, доста е. И треба да ја продолжите акција. Асоцијацијата. Немам поим. Томе на што ме асоцира? Томе Аджиев. Томе е на Аджиев, Аджиев ме асоцира. Кратко, докаде е работата? Работата е во Страсбург. Не, затоа што последните месеци имаше многу работи кои, да, што паднаа таму, да, во Украен суд. Паднаа работи кои нема завршена процедура, нема изминато целиот пат што треба да се измине во Македонија. Значи, ја го поминав целиот пат. Добри, сега. И така се здобив со правото или со товарот, да, правдата си ја барам во Страсбург. Тоа трае и ќе трае. Така. Тоа е малце бавно, се надевам дека, нели, познато е дека правдата е бавна. Началник нешто ме асоцира? Началник, началници обично ме асоцираат на... ме подсетуваат на некакви диалози за кои се тврдеше дека се сечени и лепени. Ја морам признам дека во последно време со вакви работи не се занимавам. Се занимавам со нешто друго, значи живеам во малу поинако свет. Се занимавам со тоа што се обидувам да дојдам до автентични материјали, да, кои ќе ни ги објаснат работите со малу, во малу подолга перспектива. Не од денес до утре, не од вчера до денес. Кои ќе покажат дека има некој континуитет и дека некои проблеми кај нас останале нерешени. И тие нерешени проблеми создаваат проблеми. Прилог во таа насока беа текстовите именно, за Александров. И затоа јас почнав со една серија текстови против заборавот. Зашто мислам дека луѓето, мислам, имам надеж, дека има луѓе кои се доволно љубопитни за изворни материјали, а не само за партиски програми. Очекувате брзо да искори, да се искорени овој дискурс патриот, патриот и предавници? Премногу животно искуство имам, за да поверувам во тоа. Баш ми е драго, одлично. Тука има досие, број, да. Го видовте тоа? Да, го видов. Прогноза. Имаме за 100 дена адхок тело, за 100 дена вакво тело, за 100 дена онакво тело. Правила за мониторирање после 100 дена. Шо ќе биде? Мислите на изборите? Воопшто, Македонија. Тоа е оно старото прашање, ќе не биде или не? Па тоа. Многу често ме прашуваат такси возачи. Не, еве прво, дали ќе има избори? Мислам дека избори ќе има. Не мислам дека е ова идеална варијанта. Да имаме избори на 11 декември, но исто така мислам дека не е па многу подобра варијантата во која овој режим добива уште време за да може да го зголемува пустошот што го остава за себе си, да може да ги обезбеди своите пари надвор, да може да ги обезбеди екзистенцијално и своите приврзаници, клиентелата, фамилиите и така натаму и така натаму. Победува ВМРО на фер, на регуларни, нерегуларни, кредибилни, како? Веќе нема, не се користи терминот фер. Хипотезата е абсурдна, таа е како од драмите на Бекет. Победува фер, на фер избори.
Не, не на фер, не реко фер. Да. Те се користи регуларно, еве на регуларно, на кредибилни. Кредибилни, да. Веродостојни. Да. Ке го прифатите тоа? Прво не мислам дека ВМРО може да направи кредибилни избори, ама еве дури и да направи, односно да ги прогласат за кредибилни. Ако направи кредибилни, не може да победи. Веројатно ќе прошетам негде известно време, некои години. Нема да бидам ни првиот, ни вториот, кој просто емигрирал од собствената татковина затоа што во неа владел некој автократски диктаторски режим. Добро, вашата, многу бевте јасен, ако има кредибилни, ВМРО нема да победи. Да. Апокалиптично сценарио има со СЈО. Верувате дека тоа или нема да се осуди никој тоа да го направи? Укинување, па... Мислам дека тоа многу скапа ќе ги чини. Така што ни мислам дека ќе возат една средна варијанта. Нема да го укинат, ама обструкциите ќе трајат и тие толку ќе го забавуваат, односно успоруваат действувањето на СЈО, што... Речи се до ниво на нефункционирање. Да, ќе го минимизираат, ќе го редуцираат, ќе го обезвредат значењето. Благодарам. Наш гостин беше Владимир Милчин, Петри Сарачини, Зоран Мадовски, уште вицот кратко за ИМТ тракторот, го знаеш? Не, баш би се го кажуваше на трибини партиски, која ги обвинува СДСМ, дека се србомани, дека се врзани со Слобода Милошевиќ, и тој кажуваше виц, и па вика, обитала една старче, вика, сретна е ВМРовец, што цело време му збореше дека бил србоман, ваков, таков, а они биле патриоти. И го гледа, вика, иде со трактор и почна со бастонот да го крши тракторот светлата. И вика, што ти станаме, дедо Јове? Е, внучко, возиш трактор, вика, јем те раковица, вика, српски трактор е тоа, пази, вика, што зборуваш, вика, против мене. Добро нам дошел, друже Багер. Значи, да го објасниме абсурдот до кај што оди ова подоба, односно манипулациите на партиите. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Колоска, водители Столен Аумов, Петри Царачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гугов, аудио миксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицевска, Ивана Крстевска, продукција Канал 77, Радиовизија, септември 2016. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова